Браниителите, членови на Штипското здружение Беден, поучени од 2001 година кога застана во одбрана на државата, сега повторно се приклучуваат и даваат поддршка на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Овој пат во одбрана на унитарноста на државата ќе протестираат до остварување на нивните барања, политичарите да го почитуваат уставот. За одбраната на Република Македонија, неколку наши сограѓани во 2001 година ги положија своите животи. И денес цврсто стоеме во одбрана на унитарниот карактер на нашата држава и се спротиставуваме на прифаќање на странска платформа како основа за политичко действување и формирање на влада. Затоа ја подржуваме граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. По повод политичките случувања во земјава, денес поддршка на иницијативата за заедничка Македонија стигна и наставниците по македонски јазик од Штипските општински училишта. Македонскиот јазик е најреферентното обележење на македонскиот народ, затоа треба со сите сили да се бориме и да го зачуваме продолжувајќи ја традицијата на неговото вековно постоење, истакна Магдалена Ангелески, наставник по македонски јазик во општинското основно училиште Тошо Арсов во Штип. Нашиот јазик е свет јазик. Зачетокот го има уште во првиот литературен јазик на словените, старословенскиот јазик, кој покрај хебрејскиот, старогрчкиот и латинскиот јазик е меѓу четирите јазици во светот на кој што официјално се ширело христијанството, се преведувале светите книги, се препишувале и пишувале нови книжевни дела. Борбата на нашите преродбеници да останат пишан белек на нашиот народен јазик и ставовите на Мисирков за утврдување на основата на македонскиот јазик резултираше подоцна со прогласување на македонскиот јазик за службен јазик во нашата држава на 2 август 1944 година на првото заседание на